zerme, gare, očuvecte. Од врата не ти дава да се подавиш. Ова е само мал дел од радовишкиот диалект кој синоќа средношколците, но и основците од Радовиш преку театарска представа успеа на умешен начин да го презентираат пред многобројната публика. Со карактеристичниот диалект беа представени секојдневието во минатото на местното население, занаечиите, песните и ората како и некогашните седенки. Менторите презадоволни од изведбата, а сакале преку нивното дело да допрат до многу души. Хтелите се наши деца, гимназијалци, имаме и основци, значи и Радовишката младина, и ова е всушност еден дидактички момент од представата, да докажеме дека се е наше автентично изворно, значи имаме повеќе актери, вклучувајќи ја музиката и сценографијата и говорот Радовишки, што ќе го нагласам уште еднаш, односно диалектот. Мислам дека на многумина ќе им ја стоплиме душата вечерва и на нашиот град ќе му се одолжиме така како што најдобро ние знаеме просветните работници. Синокешната театарска представа е само дел од свеченостите организирани од страна на Обштината за одбележување на 6 ноември, денот на ослободувањето на Радовиш од фашистичкиот окупатор 1944-та.